Почитувани, бројката на новозаразени со коронавирусот од ден на ден само се зголемува. Колку за илустрација, Штип, градот на текстилната индустрија, по последно објавените бројки, е втора општина по бројот на новозаразени со коронавирусот. Бројката на активни случаи во градот се движи кон 500. Ниту епидемиолозите, ниту експертите за заразни болести не очекуваат во наредните денови бројката на новозаразени да се намалува. Но, ова не е тренд само во овој град, туку во сите останати градови ширум државата. Бројката се зголемува и во помалите општини кои не бележеа нови случаи. Ниту најгласните функционери кои беа за почитување на мерките, деновиве гледаме како не ги почитуваат истите. Бројот на заразени од коронавирусот надмина 10.000, а бројката на починати се движи кон 500. Ова само покажува дека надлежните ниту знаат каде одат, ниту како треба да се справат со тешката ситуација. Надлежните не ги знаат ниту кластерите, не ги знаат изворите кои ја шират болеста. Не знаат ниту што ни се случува, дали е ова пик на првиот бран, ниту дали е втор бран или што е воопшто ова што денес ни се случува. Поради неспособноста на владата на СДСМ, состојбата не е под контрола. Ситуацијата која произлезе од COVID-19 вирусот само ја потврди неспособноста на владата на СДСМ да менаџира како со текот на епидемијата, така и со здравствениот систем воопшто. Здравствениот систем се движи кон работ на пропаста. Ќе беше добро да се слушнеа нешто од предлозите на експертите и да се преземеше нешто што ќе спасува животи во иднина.